Културно-уметничко друштво Цветан Димов работи една племенита работа, фолклорно ги описменува нашите деца, особено децата од учениците од Јан Амос Коменски, и секоја година прави ваква презентација за тоа колку нашите најмлади жители ја совладале вештината на играње и почитување на македонскиот фолклор. Ние високо ги почитуваме активностите на Културно-уметничко друштво Цветан Димов и затоа Бране, значи, кореографот на ова Културно-уметничко друштво е прогласен и за нас почесен граѓанин. Ние ќе продолжиме да го поддржуваме Културно-уметничко друштво Цветан Димов, а по преселување во новата општинска зграда, откако ќе ги направиме двете градинки, веројатно една од тие две бараки ќе биде на Културно-уметничко друштво Цветан Димов, со што, значи, ќе можат трајно да си ги планираат своите активности и да бидат многу поактивни како на домашната, така и на меѓународната сцена. Колку општина Карпош препознава вакви културни работници кои ги описменуваат младите, да ја знаат и да ја негуваат традицијата и културата? Прво морам да кажам дека ретко се вакви ентузијасти да имаме како Бране и неговата помошничка, и затоа нам не ни е тешко нив да ги поддржуваме. Исто така Културно-уметничко друштво Етнос, сите што од ваков карактер се културно-уметнички друштва на територија на општина Карпош, поготово кои што фолклорно ни описменуваат млади жители, ние ќе ги поддржуваме.